Иако децата сојот омикрон најчесто го поминуваат со лесни симптоми, епидемиолозите алармираат дека не се работи за толку едноставен сој. Омикронот е премногу заразен, а почнува како обична настинка без страшни симптоми, но заморот е доминантен, вели епидемиологот доктор Сашо Лумчев. Во Гевгелија веќе детските оделенија се преполни, а бројот на тестирање на децата секојдневно се зголемува. Се поголем број од децата кои не беа таргет, кои не ли се ниту прележени, ниту вакцинирани, се цел на тестирање. Штом се тестираат, значи имаат симптоми. И голем дел од нив ни стануваат позитивни, така да очекувам во следните 10 дена таа бројка постојано да расте. Значи процентот на деца во вкупниот број на тестирани веќе почна да не расте. Што значи, ја засега таа популација која ни беше нели и таргетот, рековме, значи невакцинирани, непрележани и тие ќе бидат на удар на омикрон. Децата кои се со хронични заболувања треба посебно да внимаваат како од омикрон, така и од обичниот грип, бидејќи се ризични групи, а штом почувствуваат замор, тоа е првиот аларм да се јават на лекар и да добијат соодветна терапија, вели доктор Олумчев. Во Скопје пак над 100 прегледи на ден се вршат во детската клиника Козле. Температура над 38 степени, болки во грлото и кашлица се најчестите симптоми поради кои децата бараат лекарска помош во болницата. Покрај коронавирусот кај децата се присутни настинки и сезонски грип, вели за телевизија 24 директорот на Институтот за белодробни заболувања Козле, Весник Закири. Во нашата установа некаде имаме средно, значи околу 100 деца, значи некои во амбулантите до 2 часа, значи имаме некаде 50 до 60 прегледи на деца и после на дежурство, значи сепак до 8 наутро и идниот ден, значи имаме пак секаде од 40 до 50 деца. Средно во за една недела секој ден имаме по 100 деца кои доаѓаат на прегледи. Во детската болница е зголемен и бројот на хоспитализации за разлика од периодот пред нова година. Во моментов има 25 хоспитализирани деца кои се позитивни на коронавирусот, но сликата им е поблага за разлика од оние кои биле хоспитализирани пред нова година. Според последниот извештај на Институтот за јавно здравје, најмал процент на заразените е регистриран кај возрастната група од 0 до 9 години, односно 205 случаи за периодот од 10 до 16 јануари, но дел од лекарите вела дека во следниот период овој процент се очекува да порасне.